Што определува тоа да трае толку време, на пример, снимањето? Еден и пол час, но сепак 4 години снимање. Зошто толку денови треба? Ако го споредам процесот со игран филм, зашто трае толку долго? Затоа што во играниот филм има екипа од 100, 200 луѓе кои што од бела хартија креираат фул цртеж, имаш актери кои што ти даваат многу опции на една улога. А овдека сето тоа што го прават тие 100, 200 луѓе го прават природните околности. Она што со актери го доловуваш, нели, тие варијации, овдека со реалните ликови го изработуваш во еден процес на зближување, на осознавање, на многу суптилно моделирање на тие ликови и анализирање што ти реално можеш да извадиш од нив како такви. Споредбата би ја направила со кога работам со натурчици, со луѓе што не се актери, нели, во документарциве, ми е како да ископувам вода од бунар и тоа трае со месеци, за да паднат две капки. Кога работиш со актер, пушташ славини различни.